ние имаме, ќе потпишеме договор, мислам дека на 8 ноември, еден четирипартитен договор од програмата Erasmus Plus, тоа се Општина Прилеп, American College од Скопје, Архитектонскиот факултет на American College, Институтот за архитектура од Виена и од Институтот за, овој, архитектура во Италија, во Рим. Заедничките четирипартитен договор што треба да го склучиме, како што кажав, на 8 ноември, ќе биде разгледување и давање урбанистичко решение и планска документација, планско планирање на град Прилеп за наредните 50 години. Тоа е една студија, една програма што ќе се направи за наредните генерации, без разлика кој ќе биде градоначалник или која политичка провениенција ќе биде на власт, да имаме некое јадро, некоја основа за урбанистичкото решение на градот, што ми е посебно драго што ќе го направиме. Нашиот училишен центар Кузман Јосифовски Питу денески и во наредните денови ќе биде домаќин на гостите кои што ни доаѓаат од шест држави, вклучувајќи ја и Македонија секако, и овие гости ни се партнер училишта преку проектот добиен од Националната агенција за мобилност и поддршка на образованието, Еразмус Плюс. Темата или името на проектот е финансиски и претприемачки вештини за активно граѓанство. Вклучени се, како што кажав, шест држави, значи ние, Македонија, односно нашиот училишен центар Кузман Јосифовски Питу од Прилеп, потоа доаѓа од Италија, тие се носители, фактички координатори на овој проект, Унгарија, Шпанија, Литванија и Хрватска. Нашиот училишен центар покрај овој проект исто така има добиено и сега нови четири проекти, од кои два за пофалба се координатори добиени преку нашата национална агенција, двата проекта се партнерски проекти, односно ние сме партнери во ваквите проекти добиени преку другите национални агенции од Полска и од Австрија, Виена.